Амин. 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 Татко Небесен, во името на Татко Небесен, ти благодариме, милостив Исусе Христе, во името на сите браќа и сестри што излеа толку голема сила. Му благодариме на Тихо за духовната сила, се што излеа врз нас. Ти благодариме што почувствувавме радост во срцата наши. Не е доволно само да те повикаме, Исусе Христе, да го повикаме Твоето име. Треба да разбереме со срцето дека треба да ги отвориме нашите срца, умови, уши и да примиме, мили Исусе Христе, сила Твоја, духовно спојување, мили Исусе Христе, бидејќи еднаш спасени, не сме засекогаш спасени, еднаш исцелени, не засекогаш исцелени. Постојано да те бараме, Господи Исусе Христе, да имаме духовна врска со Тебе. Слава Ти, Господи Исусе Христе, што се остварува Словото во сите нас, што ни отвараш пат, милостив Исусе, да го шириме Евангелието, да објавуваме вистината, да кажуваме дека вистина Исус е жив. И сега објавуваме дека Исус вистина живее, живее во сите наши срца, Исус живее во сите наши семејства, во оваа заедница. Исус не исцелува, сите болни ги исцели Исус. Ти благодариме, Господи Исусе Христе, за Твојата сила, за исцелителна сила која што излеваш во заедницата и врз секој во потреба. Слава Ти, Татко, Те љубиме. Амин. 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 Амин.